Денеска православната црква ги празнува светата маченичка Агатија, светата маченичка Теодула и светиот Полиевкт, патриарх Цариградски. Светата маченичка Агатија. Оваа славна девица и маченица Христова се родила во сицилијанскиот град Палермо од благородни и имашни родители. Кога царот Деки почнал гонење на христијаните и светата Агатија била фатена и изведена на суд пред судијата Квинтинијан. Судијата ја видел Агатија многу убава во лицето и посакал да ја има за жена. Кога тој тоа и го предложил на Агатија, таа му одговорила дека е невеста Христова и дека не може да му биде неверна на својот свршеник. Судијата ја ставил на тешки маки. Светата Агатија била удирана, ругана, на дрво врзувана и тепана до крв. Потоа судијата повторно и посоветувал да се одрече од Христа за да ги избегне понатамошните маки, на кое што невестата Христова одговорила: овие маки за мене се многу корисни, како што пченицата не може да дојде во амбарот пред да се исчисти од плевата. Така ни мојата душа не може да влезе во рајот, ако моето тело најнапред не биде скрушено во маките. Тогаш мачителот наредил да и ги отсечат градите, па потоа ја фрлиле во затвор. Во затворот и се јавил светиот апостол Петар и го вратил целосно телесното здравје. Повторно била извадена на мачење и повторно била фрлена во затворот каде што ја предала својата душа на Бога во 251 година во градот Катана, а во времето на царот Деки. По смртта на Агатија, нејзиниот мачител Квинтијан отишол да го зграби нејзиниот имот. Но по патот коњите се разбеснале под него и подвојниците тасиот го изгризале по лицето, го кутнале на земјата и го изгазиле со нозете до смрт. Така набрзо го стигнала казната Божја за дивиот злостор на светата Агатија.
Светата маченичка Теодула пострадала за Христа во времето на Диоклецијан, нечестивиот римски цар. При мачењето Теодула го вразумила едниот од мачителите, Елади, и го привела кон верата Христова. Кога Елади јавно ја исповедал својата вера во Христа, бил со меч исечен. Светата Теодула се држела мошне храбро на судот поради што судијата ја нарекол безумна. На тоа Теодула му рекла: "Безумни сте вие кои го заборавивте единиот вистински Бог, па им се поклонивте на мртвите камења." Судијата ја ставил на остри маки. Светата Теодула јуначки ги издржала и со своето јунаштво на маките многумина ги пленила и кон Христа ги обратила. Меѓу нив били и двајца угледни граѓани Макари и Евагри. Со овие двајца и со мнозина други светата Теодула била фрлена во вжарена печка каде што чесно сите завршиле и на Христовото царство се удостоиле. Светиот Полиевкт, патриарх Цариградски, заради својот висок ум, ревноста верска и красноречивоста е наречен втор Златоуст. Во времето на патриархот Полиевкт и царот Константин Порфирогенит во Цариград дошла руската кнегиња Олга и тука се крстила, а царот и бил кум. Светиот Полиевкт пророчки и рекол: "Благословена си ти меѓу руските жени, зашто си ја возлюбила светлината и си ја отфрлила темнината. Ке те благословуваат руските синови до последното колено." Од простите монаси Полиевкт бил земен за патриарх во 946-та и останал на патриаршискиот престол се до својата смрт во 970 година. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и